Проектот „Имплементација на термоизолациона фасада на детската градинка Гоце Делчев во општина Виница“ го спроведува Здружението на жени земјоделки „Агровинка“ од Виница во партнерство со детската градинка Гоце Делчев и се однесува на користење на обновливи извори на енергија, практики кои се во согласност со животната средина. Проектот е поддржан од Програмата за зачувување на природата во Република Македонија, која е финансирана од Швајцарската агенција за развој и соработка и координатор на проектот се Фармакем од Македонија и Хелветија од Швајцарија. Временската рамка за реализација на овој проект е 7 месеци и истата треба да заврши до јули 2015 година. Целите што ќе се постигнат со реализирањето на овој проект се однесуваат на намалувањето на трошоците за греење и ладење во просториите на градинката и да се намали продукцијата на СО2 преку изработка на термоизолациона фасада како една од методите и техниките за заштеда на енергија. Подобра топлотна и звучна изолација на просториите во кои престојуваат децата, намалување на трошоците за набавка на дрвени палети за греење за околу 20 на сто, поголема заштеда на електричната енергија со намалено користење на клима уредите, заштита и зачувување на животната средина и да се подигне јавната свест за зачувување на природата и користење на обновливите извори на енергија и примената на енергетски ефикасни